Во рамките на одбележувањето на патрониот празник на Универзитетот Гоце Делчев Штип беа промовирани 4 доктори на науки кои своите докторски трудови ги одбранија во текот на минатата 2014 година. Деканот на Факултетот за природни и технички науки професор доктор Зоран Панов ги изнесе биографиите на Благица Донева и Ѓорги Димов, а нивните докторски дисертации ги соопштија менторите професор доктор Тодор Делипетров и професор доктор Војо Мирчевски. Останатите двајца доктори на науки Емилија Костадиновска и Наталија Маркова Руждич ги представи деканот на земјоделскиот факултет професор доктор Илија Каров, а нивните докторски дисертации ги соопштија менторите професор доктор Саша Митрев и професор доктор Љупчо Михајлов. Дипломите на докторите на науки свечено им ги додели ректорот на Универзитетот Гоце Делчев професор доктор Саша Митрев, кој истакна дека овој момент е значаен како за самите нови доктори на науки и нивните семејства, така и за Универзитетот Гоце Делчев, кој на тој начин се здобива со високо стручен кадар кој е од извонредно значење за натамошниот развој, посебно во научно истражувачката дејност. Ми представува особена чест и задоволство, но и пријатна должност во деновите на одбележување на патрониот празник на Универзитетот и 8 години од основањето на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, според академската традиција воспоставена на нашиот универзитет и согласно Законот за високо образование и статутот на Универзитетот, денеска да ги промовирам новите доктори на науки. Самиот чин на промоција на доктора науки представува голем ден за кандидатот кој го заокружува своето образование и формално го завршува долгиот пат на собствена едукација и надградба. Но исто така е голем настан за самиот универзитет и целокупната академска заедница, затоа што се збогатува со нови членови кои утре треба да бидат носители на развојот и славата на таа заедница. Почитувани докторанти, изразувам почит и честитки за вашата работа и уважување на постигнатите резултати. Им честитам на вашите професори и на вашите ментори за нивниот вложен труд. Ви посакувам многу успех и напредок во вашите кариери и во вашиот живот. Од четворицата нови доктори на науки, значењето на овој момент го истакна кандидатот Ѓорги Димов. Значи, доктор на технички науки од областта на геотехника и инженерска геологија, насловот на мојата докторска дисертација Метеорологија на дефинирање и истражување на огјарише на архитектонско градежен камен во Република Македонија. Одбраната темата ја запишав 2009 година, после успешното завршување на магистерски студии, пак во таа област, во инженерска геологија и геотехника. По завршувањето на магистерски студии, иста година, 2009 година, го запишав докторатот под веќе споменатиот наслов. Докторска дисертација всушност представува еден современ пристап на истражување на таков тип на неметалични минерални суровини, кој стана збор за украсниот камен и за технички градежниот камен. Значи, една современа метеорологија која што ги имплементира сите претходно познати метеорологии на истражување со уведени модерни моделирања на теренот, разбраза на старите параметри и некои ново дефинирани параметри во последните 10 години. Тие параметри се дефинирани на светско ниво и до сега се користели во принцип при градење на сложни геотехнички објекти, највише при брани, при градење на брани. Ние се трудиме на еден симплифициран начин да ги инкорпорираме во методологијата на истражување на огјарише на неметалични минерални суровини и отварање на површински копови, т.е. експлоатација на тие минерални површини. Тие резултати, доколку се имплементира во целост на ваква метеорологија, може да се најдат широка примена, ако се земе во предвид дека неметалични минерални суровини во Македонија исклучително се експлоатираат преку површински копови. Значи, може да најдат примена во сите досегашни места кај што експлоатираат овие минерални суровини и на новите, новопроектираните огјаришта. Значи, една метеорологија која што од геотехнички аспект му овозможува на рударскиот инженер или на проектантот на нивниот површински коп со, да речеме, со многу малку време и многу малку енергија осознае вистинската положба за карпестиот масив и за се оно што треба да проектира како што се геометрија на коп, патиште на истој површински коп, стабилност на косини.